обраќам до македонскиот народ. Денеска бевме на јавна трибина, на која што тема на дискусија беше договорот со Бугарија. Од тие причини, бидејќи ние како Македониум закажавме протести на 31.7. во 17 часот како собирно место пред Соборниот храм во Скопје, се обраќам до македонскиот народ и да го кажам следново. Од оваа денешна трибина, значи, ќе излези декларација која што ќе биде однесена кај претседателот Иванов, со која што ќе се бара како претседател да ги преземе сите ингеренции и да се стави крај на оваа агенда за потпишување на криминални договори со држави кои што не го признаваат нашиот идентитет, нашиот јазик. Втората работа што произлезе од денешново, вака, би рекол, граѓанско изјаснување, народно изјаснување, е фактот дека протестите се поддржани од сите и дека на 31.7. во 17 часот го очекуваме македонскиот народ без оглед на партиска припадност, без оглед на верска припадност да се појави на местото од каде што треба да почне одбраната на македонскиот идентитет. Благодарам.